колку пари чини инвалидска пензија. Дадо, 2500 евра. Треба да платам 3500 евра. Нема пари, нема пензија. Немало инвалидност кај мене. Здравиот го сметаат за инвалид. Инвалидот го е сапат за здрав, но едниот и другиот мораат да платат. Јас ни од прва, ни од втора поминам. Мешетари, доктори, службеници со фалсификат до обезбедена старост. Тоа де факто е организиран криминал. За жал, дока мене никош не стигнале вакви предмети. Код ви ја открива мрежата што функционира со децении. Гледајте Код. Понеделник, 20 часот.